Pleasure, pleasure. Дами и господа, за неколку секунди ќе започне новата епизода на телевизиската серија Досие Скопје. Ве молиме да ги исклучите вашите мобилни телефони, да ги изгаснете цигарите и да останете врзани на вашите седишта. Почитувани гледачи, добро вечер. Вечерва заедно со нас ќе зачекорите во мистичните сфери на непознатото, мистериозното, необјаснивото. Вечерва ви ги презентираме сите податоци базирани на тајните сведоштва на ретките преживеани. Вечерва за прв пат пред вас ја откриваме приказната која ги детерминираше нашите животи. Дами и господа, ќе може ли вашето срце да ја издржи вистината за она што историјата ќе го запамети како Досие Скопје? Скопје во Првата балканска војна, Скопје во Втората балканска војна, Скопје во времето на Првата светска војна. Срби, Бугари, Германци, Австроунгарци, Французи, Англичани и бегалци кај Стенковец. Ова е Досие Скопје. Воена епизода. Останете со нас. Скопје, 1911 година. Вкупен број на жители, 43 847, од кои 28 604 муслимани, 13 331 православни, 401 католик, 1500 евреи, 11 протестанти. Држава Отоманска империја. Мајка ми ми раскажуваше и тоа почесто за ова зборувавме, нели? Нема друго што да правиме и ќе зборуваме. Кога дошол султанот тука, таа железничка станица не постои. Таа железничка станица има слика, кај сега најновата железничка станица има стаено слика. Тоа го правеле Турците таа. Беше многу мала, нели, како една провинцијска, да речеме сега, наша, дури и таква не може не беше. Е, тука се, значи, у таа железничка станица, прашањето како беше? И кога дошол султанот, нели, го пречекале сите тие великодостојници што биле тука, нели, така, и со пајтони тргнал натака, покрај Вардар. Покрај Вардар, од десната страна на Вардар. И кај отишол? Во 1911 година, скопјани еуфорично се подготвуваат за пречекот на својот император, султанот Мехмед Решат. Во чест на гостинот, извршено е и реновирање на камениот мост, при што е поставена нова, железна ограда. Училиштето Идадија привремено ја менува својата функција и се претвора во царска резиденција. Тогашниот скопски градоначалник, Салибек Рустембек, наредува изградба на нова улица, која ќе го поврзе градот со железничката станица од каде што ќе пристигне султанот. Улицата била наречена Јени Сокак, а денешните скопјани ја знаат под името Авенија Македонија. За да визуелно ви го појасниме проширувањето на градот, се обративме до нашиот соработник од Милитантниот институт за геостратешки прашања. Здравствуйте, друзья! Ета пред меня е макета города Скопје од 1912 год, сделана од руская военна топографија, зарад тајните планови на српская братская армија. Давайте, друзья! Опали! Но, што будет видел око искуснова военова стратега? Это я, например. Ну, што я вижду сюда? От описи на тогашни воени и цивилни збори, я понимаем, што Скопје е поделено на три кварта. Градски кварт или центар города, во кој одвива се мултиетнически градски живот. Дуќани, банки, пошти, затвори, хотели, а нови хамами. Ја опфаќа областа Скопско кале, Старая чаршија до реката Серава и на север до Чаира. Турски кварт, во главно стамбена населба со претежно турско население, лоциран на простору помеѓу Серава и Гази Баба. Вардарски кварт, периферија города, которая се протега од Камени мост и ширица во правец на старая железничка станција. Во ваквая формаја, маленькая и красивая, Скопје задржаје се се до краја на Балканския војни. За партизанскаю телевизию, ну, заец, погоди. О, давайте, друзья! Ой, моя маленька, маленька, маленька! Ой, моя маленька! Давайте, друзья! Ой, моя маленька, маленька, маленька! Ай-яй-яй! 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 Дали за овој период имаме и некакви литературни сведоштва? На линија го имаме авторитетот Данило. Ова што ќе ви го прочитам е репортажа на писателот Франсис Лебрен, дописник на францускиот весник Le Matin, кој во 1911 година поминал низ Македонија на пат кон Цариград. Еве што вели тој за Скопје. Пристигнавме околу пладне. Турските власти на станицата ни приредија мош непријателски пречек. Насекаде гледавме убави бели куќи, а над нив, на ридот, како акропол, се надвиснуваа турнатините на огромната цитадела. Скопје е сосема ориентален град, со високи минариња што се издигаат покрај белите куполи. До големата џамија се наоѓа старата чаршија, со тесни и криви улици, исполнети со цркви, дуќани, турски и ерменски работилници. Утредента направивме екскурзија со пајтон до конакот во Бардовци. Минавме низ бескрајни турски гробишта, поставени без никаков ред, како мравјалник од анонимни камења. Нашите домаќини ни ја раскажуваат возбудливата приказна за последниот сопственик на овој конак, Абдул Паша, кој се самоубил разочаран што не можел да ја придобие љубовта на една Французинка, гувернанта на неговите деца. Пред конакот турските војници изведуваат вежби. Војската во своите нови униформи маневрира со европска прецизност. Се чини дека Скопје претставува многу значаен воен центар. Вака да кажам, таму едно место го викавме ние гробишта. Ја не се сеќавам за тие гробишта, али тука биле овие турски гробишта. Види вака, сега, кај што беше Желен пазар, мие као деца, уште имаше изгледа запуштени турски гробишта. Тука јас гледав кога копава темели, глави, коски се вадева. Се валкава просто лобање. И сега има уште коски, турски, од гробиштата што биле. И тука беше и пасиште за овци, за крави, за волои, оти запуштени гробиштата и после изникнале трави и тоа, ова и народот пасева тука. И гробишта стварно и до плоштад има гробишта. После се правеше офицерски дом, едно друго, све после тоа. А таму имаше само откај, од Дрвено мошче, кога ќе пријдеш на некој парк Илинденска улица, само шест куќи од десна страна. Тука живеел доктор Шушкалов. А па негдека сум чул, ја не сум сигурен, тој се викал Шушкаловиќ и не бил Македонец. И таја девојка Марика и било името. Марика се влюбила во некое кисар, банкарски кисар. И после, не знам што се случило помеѓу овие заљубените, она извршила самоубиство со пиштолот на татка си. Е, после тоа излегла песната. А таа песна јас и гласот може ќе го погодам. Марика Шушкалова за љубов се убила, за љубов се убила, за банкерско писарче. За Балканската војна сум слушал кога се зборува, нели, тука на Газибаба бил фронтот. Жени седат, си плетат пред врата, а војна се води тамо. Споредба каква е сега војната, никој не е обезбеден. Тоа сакам да кажам. По окупацијата на Македонија, српската власт забрзано работи на урбанизацијата на ориенталното Скопје. До 1914 година во градот веќе постојат 24 поголеми хотели, пет банки, едно кино, седум аптеки, а низ градот шараат 139 пајтони. Во 1914 година, од страна на архитектот Димитрије Леко, бил изработен и прифатен првиот урбанистички план за Скопје. Со ова започнува една нова епоха во развојот на градот. Почитувани патници, добре дојдовте во Скопје под српска окупација. Можете да се сместите во некој од нашите хотели. Хотел Гранд, Хотел Париз, Хотел Лондон, Хотел Ориент, Хотел Русија, Хотел Америка, Хотел Балкан, Хотел Босна, Хотел Шумадија, Хотел Љуботен, Хотел Цариград, Хотел Сараево, Хотел Крагуевац, Хотел Призрен, Хотел Војвода Путник, Хотел Српска круна, Хотел Велика Србија, Хотел Цар Душан, Хотел Слобода или Хотел Славој. Во хотелите нема купатила за бањење, обратете се до нашите екзотични турски амами. До хотелите се стигнува со пајтон. Цената на возење е 2 динара по час, за повеќе часови цена по договор. Пари можете да размените во Народната банка, Француско-српска банка, Скопска банка, Земска банка или Трговска банка. Навечер можете да се забавувате во ресторанот Зрински или пивницата Вардар. Доколку сте љубители на уметноста, Скопскиот театар дава претстави секој четврток, вторник, сабота и недела. Управникот на театарот, господинот Њушиќ, организира и специјални претстави за скопските граѓанки со мухамеданска вероисповед. Ви посакуваме убаво да си поминете. И пак да ни дојдете. Со новата власт, нов изглед на градот. Од милитантниот институт повторно се јавува стратегот Емил. Гаѓај, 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 гаѓај ти се посра. Кој ћеш курац да погодиш? Опет ја. Шта е ово овде? План града Скопје. Изработен 1914 година од страна на топографи на штабот на Врховне команде на Српската армија Богатин. Ако се удлабочимо у ову мапу, шта можемо да видиме? Ближи, ближе. Гаѓај, гаѓај! Бол те курац, нека гаѓа. И ближи, ближе. Еп. Вардарски кварт полека се проширил накај Буњаковац и Капиштанц. Улицата Јани Сокак е прекрштена у улица Краља Петра, разуме се, и е урбанизирана се до железничката станица. А центар града полека се сели од леве на десне стране на Вардар. Со ова, Скопје дефинитивно е поделено на два дела, ориентален и европски. И тако е, брачо моја, дан до данас. Гаѓај, гаѓај! Гаѓај, гаѓај, само ти гаѓај! Оца ти јебе. Кои биле местата за скопската шема во времето на војните? Каде се одело на кафе, каде се искачало, а каде се пиело? Повторно авторитетот Данило. Во романот Знамиња, во делот насловен како Прво скопско писмо, Мирослав Крлежа дава маестрална слика на ноќната атмосфера на скопската чаршија во периодот по Балканските војни. Скопје во 1913 година. Светат и треперат увојаниците на пенџерињата, покриени со црвени марами, клокоти на сите страни лутата ракија, се мириса на лук и лој, на белите бубрези фрлени на скара како човечко месо да се пече на жар. Кај леблебиџиските ќумези на старата скопска чаршија, таинствените Македонци итро се моткаат околу нас. Најголема сензација овде е една мејана, еден ан, еден Јанчев ан. И како да го опишам овој скопски ноќен локан, каде што бадијалџиите се забавуваат фрлајќи скапани компири од лонецот со вода, по голите танчерки кои играат чочек, а кога ќе шлапне компирот врз голиот меф на танчерката, да го слушнеш само урнебесот од победоносни извици на гостите, кои што курвата ја сметаат за говече. Турската чаршија имаше како го викаа тој, имаше анови тие. Не знам колку ги имаше. Не, имаше неколку ханови турски тамо. Јанче хан горе, кај Свети Спас црква, Маврово. Охо. Све за оној работу. У кафани поретко, со тогаш народот се двоеше. Кој беше за пиење, си имаше крчми, кој беше за кафана, си имаше кафана. Свите тие, ја ги викам чишлии по нашински, свите тие кафанските по едно нешто ќе отпеева со дајре. И свите некој попрост народ, она нешто ќе му прииде до него, он мисли дека она го сака, она го сака за кесето да му го лапне парите. А па тука Турци, еден вечер едно Турче, колку моја генерација, на кај Чаир седеше, натака, кај Јапаша седеше, го знаев, нели? И да земе да се опијани. И као што пие, и она како пеела, и он, е, почнал да вика по нејзе, и ножот так се удрил, и се утепал у кафаната, умира. Ете, тоа е. Свите овие бегови што беа, Чани бег, тие другите, женските тамо, ќе му застане, ќе го загрне, ќе го баци он, лирите, ка они им ги лапнава. Они им ги лапнава, бе. Се наоѓаме на влезот во старата чаршија, денес запуштен дел од градот, а некогаш центар на скопскиот ноќен живот, озлогласениот Резил сокак, човече. Славниот Јанчин ан, кој се наоѓал карши црквата Свети Спас и за кој пишувал Крлежа во своите романи, повеќе не постои. Но постои еден друг објект. Ова зад мене, ова е Фенерли ан, символ на скопскиот блуд и разврат. Името го добил по црвените фенери кои го крашеле. Више ги нема. На приземјето се наоѓал двор во кој гостите ги паркирале своите коњи, крави, мазги, магариња и така натаму, а околу нив се наоѓале кафејански маси и столици. Страшно. Друштво на гостите им правеле ноќните дами, кои откако ќе се пазареле со муштериите, заедно заминувале во собите на горниот кат. Горе, значи. За оние кои не биле мераклии по овој тип забава, постоеле буриња со ракија и жива музика. Музиката трештела толку гласно што домаќините од соседните куќи нон-стоп се жалеле до управата на градот, тврдејќи дека ноќно време око не можат да затворат, човече. Покрај мене е господинот Беќо, кој моментално живее во Фенерли анот. Господине Беќо, какви се моментално условите за живот во Фенерли анот? Условите во Фенерли ан моментално се многу тешки, бидејќи живеам во мала квадратура. А дали прокишњава? Да, кровот, после имаме по зидовите исто така. Уште нешто да ве прашам, дали чувате домашни животни? Домашни животни моментално не чуваме, бидејќи не дава инспекцијата, пошто тука сме у центар. Дали имате да се пожалите за нешто околу Фенерли анот? Да, имаме да се пожалиме, пошто ја одамно таму живеам, еве, 47 години, таму сум роден. Да. Така имам три деца, кои едниот е студент при крај на педагошка, немаме услови за живеење никако, не можат децата да учат, да се школуват. Многу ви благодарам, многу ви благодарам. Ова беше господинот Беќо. До гледање. Ја ќе ја испевам песмата за еден занатчија. Било вака. Ko konomori mome ubava, мене ме пратил мајсторот. Музика, да ти кажам сега, чим ме прашат и мене, музика тогај имаше оркестар, вака, цигански овие најпосе, со виолини, а имаше и со тупани. Сега му вика невестата: „Чираче море, мало ѓаволче.“ Музика. Па, свакаква музика. свиреше војна музика. Овие други има разни капеле со певачици. Сираче вика: „Невесто мори корко убава, кога од бања идеше.“ Имаше и градска музика, не градска, овај. Национална. Да, веќе љубавна, национална, секс музика, со која денеска тоа пее. Сенка ти дуќан флеваше, сенка ти дуќан флеваше, мајстор ти фустан кроеше. Убаво ли е? Скопскиот хотелиер Топаловиќ ве поканува во својот хотел Парис, ноќевање во чиста постелнина со најсолидни цени и послуга. Скопската пивница и ресторација Зрински ви се препорачува со модерно уредување, европска послуга и хигиена. Скопскиот адвокат Милан Јатаниќ нуди кореспонденција на српски, француски, германски, турски и грчки јазик. Првата Краљ Срп дворска аптека ви нуди мелем против ревматизам, лек против потењето на нозете, Сарај крем за нега на лицето. Купете лозови на Краљ Срп држ класна лотарија. Скопје во втората деценија на 20-тиот век. Декада на три војни, четири држави, неколку влијанија. Што всушност се случува во светот пред 90 години? Каде сме биле тогаш во однос на остатокот на планетата? И дали имало и други Скопјани во галаксијата или сме биле сами во космосот? Во втората деценија, човештвото сѐ уште е во заблуда дека живее во најубавиот од сите векови, во векот на мирот, технологијата, уметноста и прогресот. Се завршува копањето на Панамскиот канал. Пикасо и Брак го создаваат кубизмот. Маљевиќ го изложува Црниот квадрат на бело. Париз лудува по музиката на Стравински. Во Барселона, Гаудија гради катедралата Света Фамилија. Во Копенхаген, Клара Цеткин го прогласува 8 март за Ден на жената. Во Америка започнуваат да се објавуваат првите џез плочи. Во Холивуд се снимаат неми комедии. Магионичарот Худини тргнува на турнеја по Европа. Светот е опчинет со авионите на браќата Рајт. Луѓето уживаат во ентузијазмот на ерата Бел Епок и никој, ама баш никој не ја насетува крвавата кланица што следува. Und der Haifisch, der hat Zähne und die trägt er im Gesicht. Und Mäckis, der hat ein Messer, doch das Messer sieht man nicht. An einem schönen blauen Sonntag liegt ein toter Mann am Strand. Und ein Mensch geht um die Ecke, den man Mäcki Messer nennt. Und die minderjährige Witwe, deren Namen jeder weiß, wacht auf und war geschändet. Mäcki, welches war dein Preis? Прво и прво, бумба една падна кај пазар, кај Зелен пазар денешен, сега кај што се тија кулата прва понатака десно, и како што паднала бумбата, одеднаш штрапнела. Ја као дете мало, у двор ме удри овде. Као сега тоа го памтам, и после од бомбардирањето, нашите старите, стрина ми, татко ми, да речеме, и компанија, ме однесува мене кај сега што е Велика Србија, кај еден вујко имав, тамо, Алексо се викаше, знаеш, имаше син Трајан и Никола, и две сестри уште беа, Павлина и не знам, не се сеќам која беше, ме однесува тамо кај една тетка Гуга. Првата светска војна, Ова као фрагменти, кажувам, нели, германците и кај изградиле нешто така, онамо кај железничка станица, таа улица не постои, нели, магацини свои изградиле. А тука, кај Мак-Петрол, у продолжеток навака, е прва германска операциона болница. Првиот светски рат. Тука била. Оти фронтот, како биле, ги носеле тука болните, ги оперирале, ги лечеле, ко сега памтам. Тука имаше, како сега што има хуманитарна организација, и тога и имало. Не може од вакви размери. И казан со какао, варење кафе, не знам што, нели, и се делело на сиромашни граѓани. Тоа се сеќавам ја. Дури мајка, како мајка ми да ми викаше, како да и ми нареди: „Иди, иди, Петре, да ти, да у ова.“ А после се сеќам дека у нашата куќа, кај што бевме у улица Христо Ботев и Франше Депере, после бева некои си германци тука седева, бидејќи од железничка станица ја виделе куќата, чардаклија со бунар и се населиле тука. А ова го знам ја, па да ме потсетиш убаво, го изјавувам, бидејќи тука сум живеел и тука сум израснал. А некој, па го потврдувам, ако има некој поише да знае од мене, нека се јави кај вас и нека ме допуни мене. Колку многу сонце има, колку чиста светлина, твоите очи, љубима, моја хубава страна. Во тебе радоста, во тебе сладоста, за кој да книжка рози цветја, илјадолетна си, но не старееш ти, за својата дивна красота. Илјадолетна си, но не старееш ти, за својата дивна красота. За век света си дивен, о моја родна, моја родна Стромчева страна. За век света си дивен, о моја родна, моја родна Стромчева страна. Се наоѓаме на Битпазар, во дворот на Аладжин џамијата. Во дворот на џамијата се наоѓа ова турбе, познато како Шарено турбе. На влезот од турбето некогаш постоела плоча на која биле испишани името и презимето на покојникот закопан на ова место. Но кога во 1915 година силите на Оската го освоиле Скопје, еден германски офицер бајагија бендисал оваа плоча, посакал да ја задржи како сувенир, ја изведил и ја понел со себе. Денес плочата можеби се наоѓа во Регенсбург или во Олденсбург или во Аугсбург или во Западна Вестфалија или во Јужна Саксонија или во Централна Прусија. Доколку германскиот амбасадор во Република Македонија ја гледа оваа емисија, го молиме да превземе јавна акција во својата татковина за плочата да се врати таму каде што припаѓа. Mamón, hijo puta, cabrón. Yeah, great, great, great. Yeah, merchandise. Hey, Shoes, this one for you. La Pachaka, 'cause we got it. The magic dice. La Pachaka, magic dice. La Pachaka, 'cause we got it. The magic dice. La Pachaka, magic dice. One day I find me a magic dice, magic dice that always talking twice. Roll. Mamón, hijo puta, cabrón. За време на Првата светска војна, со Скопје владееле Австрици и Германци, популарно наречени шваби. Дефиниција за шваба е човек кој конзумира пиво во штетни количества. Швабите се многу работлив народ, кој кога не војува многу работи и многу рано си легнува. Од тие причини Швабите не го познаваат ноќниот живот. Така да сите кафичи им се затвараат во 10, максимум 11 часот. Е, сега исклучок се петок и сабота, кога Швабите излегуваат во кафичи и пијат, пијат многу пиво и се прават магариња. После тоа ги закачаат скопските келнери, шетаат по скопските улици, јодлаат по скопските пенџериња, ждригаат на скопските девојчиња. Се разбира, сето ова не им се допаѓаат на скопските девојчиња, па затоа тие преферираат латино фраери. Позитивна последица на Швабите во Скопје е тоа што ние Скопјани го правиме најдоброто пиво на Балканот. Меѓутоа, негативното влијание од престојот на Швабите во Скопје е тоа што ние максимално, максимално се дистанцираме од пивото и манијачки, манијачки маваме текили и нормално паѓаме под шанк. За најпознати Скопјани на втората деценија ги избравме браќата Шабанпаша. Овие двајца фраери се прославиле по неколку работи. Го донеле првиот трамвај и отвориле првата скопска трамвајска линија. Ја купиле првата лимузина марка Рено и изградиле една од првите европски палати во Скопје, на времето француски конзулат, а денес Пионерски дом Карпош. Нивниот физички изглед и убавина се инспирација за денешните фитнесџии. А нивниот физички стил на облекување извршил силно влијание врз генерации и генерации скопски шминкери. Имале воденица. И на основу тоа Шабан Паша се викале. Овие Јусуф Марина, овде кај Граѓански, позади ССК игралиште, кај што е споменикот Гоце Делчев, одма у продолжеток. Кај француски гробишта, кај што се француски гробишта, доле, од француски гробишта се гледа Вардар доле, нели? И тука имаше затворено едно кој еден канал одеше у Шабанпашина воденица вода. О, карши сега водовод кај што е, тука сме носеле жито за мелење, не ја, не татко ми, свите, цело Скопје. Шабан Паша воденица. И тоа беше затворено, колку им треба вода си пуштава у јаз, а другата вода одеше ваму у Вардар. Вардар беше чист тогај, не сега е загаден Вардар. Тогај беше чист, можеш вода да пиеш од Вардар, нема ништо. И ретко можеше да иде човек да се бања тамо, бидејќи од една страна водата бргу иде, а од друга страна тиха, многу длабока. Треба многу да знаеш да пливаш, па да одиш. И Вардар беше многу поголем тогај него сега што е. А имаше наши некои пливачи под Камени мост и од карши Цека сега кај што е, од Урнато се викаше тука Урнато, ќе ги надуе гачите долги, пузно ваздух и грбечки ќе легне, дури да му се издуши тоа и после ќе му спадне. Како се носи? Кој како има? Гачички и онако. Некако сега голи. Тогај, да речеме, женските имале костими, не пупукот да им се гледа. Не. Девојчиња послабо имаш. Не идеа тогај девојчиња. Па ќе ти кажам и друго нешто. Седиме ние четворица на самата река која што проеше Вардар. Еве го еден озгора иде, се дави. Рипна тој Трајко. И ние натрчавме тројца, ги фативме свите, полека, полека, дојдовме до гуша у вода, го изнесовме Србинот, удаен од Београд. Го дигаме вамо, тамо, го не, го оживевме. Оживе човекот, вика, јо, вика, ја, вика, у Дунав се бањам, вика, биди у Скопје, вика, ќе загинев, вика. Билијар. Билијар или билјард или билјард е скопски феномен што ни го донела Европа. Го играле европските конзули и инженери у време турско, а највише се играл кога у градов дошле Срби, Шваби, Енглези, Французи и други. Од тогаш па навака, билијардот се стабилизира у Скопје како фазон број еден и секој малски кафиќ што држел до себе, морално било да има барем по една маса за билијард. Значи, да резимираме. За да те признаат за фраер у Скопје, морало да направиш три работи. Да положиш за кола, да фатиш женска манекенка и да си махер у билијард. Како се прави тоа? Прво и најважно е изборот на штеката. А ако си љаксе, ќе се фатиш за првиот штап што ќе го видиш. А ако си махер, ќе бираш штека едно 10-15 минути, за да те видат дека се разбираш. Значи, тежина, центрирање, висина, капица. Е, после тоа си го рцкаш со кикс. Исто така едно 5 до 10 минути. Најбољиот играч ги разбива топките. Тоест, пак ти се местиш полека. Замижуеш, циљаш и Уосталом, ја уште немам ни за кола положен, кола положен. Карамба! Ова е местото наречено Француски гробишта, каде што почиваат војниците на француската армија, загинати во Скопје за време на пробивот на Солунскиот фронт. Некои од нив се Французи по род, некои се Арапи, регрутирани по француските колонии во Африка. Јас тешко можам да ги изговорам нивните имиња, а уште помалку знам за нивните родни градови, како што и тие, претпоставувам, тешко го изговарале името на Скопје. Веројатно не ни знаеле дека постои овој град. А сепак, судбината сакала вечно да останат во него. Се надевам дека француската врховна команда имала барем толку доблест да испрати писмо до нивните мајки во Тулуз, во Мароко, во Тунис, или каде и да биле, да ги извести за бесмислената смрт на нивните синови. Доколку француските генерали тоа не го сториле, јас ја користам оваа прилика да... А да, што фајде. Зад гробот на Наум Наумовски Борче се наоѓа семејната гробница на веќе спомнатиот Борис Дангов. Семејната гробница има епитаф на кој стојат две фотографии. Едната на Борис Дрангов во бугарска униформа со одличие на полковник и веднаш до него Дранговиќ. На фотографија гледате српски војник во српска униформа, можда брат или секако близок роднина. Дранговиќ убиен 915, Борис Дрангов загинал 917 година. Браќата на Солунскиот фронт пукале еден на друг. Можеби некој нивни куршум или нивна команда, посебно мислам на командата на Борис Дрангов, го предизвикало убиството на неговиот брат или близок роднина. Се створи Југославија или СХС, нели, Кралевство на Срби, Хрвати и Словенци. Е, од тогај, нели, надојдова Срби, надојдова населеници и така, власт и друго све што се навоѓа у власта. Абе, види сега, на едно, на две, тогај нас, обично, а нешто си проговорил, Бугараш. Прво и тоа е. И ти, што ќе правиш? Ќутиш. А, тога беше тежок живот. За Македонците беше потежок. Потежок живот беше, рација имаше секој, скоро патроли ќе те дадат. Овде у кафаната, као сега памтам, бе, у кафаната ми играме билјард овде, кај Цер кафаната на пазар, унутре и оп, у тој момент влегујат цивили. Легитимацију, легитимацију. И надвор стојат два полицајца. И ти немаш легитимација, наполе. Наполе, наполе и после. Ќе те најде на улица, ќе те собере, ќе те однесе у затвор. Три дена ќе те држи, ќе те пушти. Вечерта ќе чистиш, ќе онадуеш. Утре сабајле по една клоца у грс, ајде бега. Што ќе правиш, бе? Абе, власт ќе. Право да ти кажам, Македонец ретко можеше да дојде на државна работа. И повише беа занатлии него што учеа во школа. Кога завршивме мие четврто оделение, да се запишеш у гимназија, треба татко ти да е трговец или некој голем газда, па да те запишат у гимназија. Не те запишува сиромашко дете у гимназија. Одакле си? Јужносрбијанец. Што ќе се лажеме тога? Кај смееш да кажеш Македонија? Јужносрбијанец. Из Скопља. А, добро. Свите сме се приземеле српски. Ми е Пуковци фамилијата, јас сум била Пуковиќ, Марија Пуковиќ. Као ученичка. Така било времето. Во скопскиот весник „Социјалистичка зора“, број 62 од 20 август 1920 година, го пронајдовме следниов текст во кој што се вели: „Скопје е преполно со беда и сиромаштие за кои никој не води сметка. Наместо центар на покраината, градот претставува пренаселена, извалкана, загадена и ориентална паланка. Ако Скопската општина повторно падне во рацете на некој од буржуаските партии, градот дефинитивно ќе се претвори во Содома и Гомора. Само Комунистичката партија може да им застане на патот на овие шпекуланти и дерикожи кои што ја цедат и последната срж од коските на народот на нашиот град. Скопје може да го спаси само Комунистичката партија.“ На локалните избори одржани во октомври истата година, Комунистичката партија ги освоила најголемиот број на гласови, дури 1617, и со тоа дошла на власт. Но само три месеци подоцна, изборите биле поништени и комунистите изгубиле власта. Но новиот прекар на Скопје, Црвена општина, останал и понатаму. Како спомен на целиот овој настан, во Скопје останала само една плоча и еден мал плоштад кој што го носи името Црвена општина како спомен на овој бунтовен град. Што можевме да научиме од оваа епизода? Можевме да научиме дека Скопје бил отворен град. Во втората деценија на 20-тиот век низ него поминале повеќе војски отколку во било кој друг град во Европа. Исто така можевме да научиме дека скопјани се луѓе со широка душа и голема толеранција, дочекале и испратиле разноразни гости, и фин свет и обични бараби. Е сега, дали сме ние по традиција гостопримлив народ или едноставно ја отвараме вратата за да не ни ја искрешат со сила, тоа истражувачкиот тим на Досие Скопје не може да го процени. Да, но во секој случај сите ние мечтаеме за оној убав ден кога по скопските улици, наместо странски војници со калашникови, ќе се движат странски туристи, опремени со куфери, ранци, проспекти, фотоапарати и секако џебови преполни со дивизи. Скопските хостеси ќе им ги покажуваат убавините на Свети Пантелеймон на дебелите германски пензионери, скопските келнери ќе ги гојат, појат и дерат американските бизнисмени, а скопските фраери ќе ги шетаат осамените швеѓанки, откривајќи им ги страстите на бурниот скопски ноќен живот. Ова беше Досие Скопје, втора епизода. Се гледаме. Се што сакам јас по тебе, нема здив, нема бол, нема трага. Се што сторив, се што љубев, после нас беше ништо, беше празно, беше лага. Се што сакам јас по тебе, лажна ноќ стопи се како пена. Сиот живот ти ми беше, сега знам, сета лудост, сите сказни, сета желба. Но ти си некаде кај што нема да те допрам. И само празнина ми остана од тебе. А што да направам со минатом, со себе? Со таа вистина што значеше се. Но ти си некаде кај што нема да те допрам. И само пра